Во Македонија станува се потешко, но и се поопасно да се чествуваат, почитуваат, продолжуваат и да се величаат делата на вистинските македонски револуционери, кои се борели и загинале за самобитноста на својата татковина. Сметаат од патриотското здружение Перетошев, чиј председател е Јане Ченто, а кој веќе 5-та година е во затвор. Година во година се повеќе и повеќе македонштината се осеќа како да се губи, меѓутоа додека постои еден последен македонец, ние ќе ги чествуваме нашите великани од минатото и нито еден договор, како што е договорот кој што сака Бугарија да ни го наметне за земање на Гоце Делчев, историскиот лик на Гоце Делчев, во нивна корист, нема да дозволиме тоа да се случи. Денеска се навршуваат точно 110 години од погибијата на нивниот патрон на Перетошев. На неговиот гроб, кој се наоѓа во дворот од најстарата црква во Прилеп, Свето Благовештение, беше отслужена панихида, а беше положено и свежо цвеќе. Тешкоти има секогаш, имало, меѓутоа од година во година се поголеми и поголеми, занемарени од фактот што со тоа ликови како Јане Ченто, како Горан Ангелов, Игор Јук, меѓутоа од она нившо им се случи, народот е се уште исплашен и се плаши и за својата судбина да не ги снајде исто како и нившто ги снајде да завршат во Зандани. И затоа секоја година мислам дека дали било протест, дали било чествување од ваков карактер е се помалце и помалце. Инаку, Перетошев, кого го нарекувале и совеста на Македонската револуционерна организација, е роден во 1865 година во Прилеп, во семејство на богати и видни иселеници од Дебарско. Бил убиен од турската заседа на 4 мај 1912 година на пат кон Прилеп во Дреновската клисура. Откако бил убиен, турците го исекле на парчиња и го закопале во каналот покрај патот. По 5 дена роднините го нашли телото на Перетошев, но турците им забраниле да го погребаат во Прилеп. Така, под засилен надзор од турците, Перетошев бил погребан во дворот од црквата во селото Фариш. Во 1996 година неговите посмртни останки биле префрлени во дворот на црквата Свето Благовештание во Прилеп, каде се наоѓаат и денес.